Во Кралската академија на уметностите во Лондон ќе бидат изложени македонски икони. Ќе бидат представени 8 икони, меѓу кои двете најголеми во Македонија, Исус Христос и Богородица. Саша Неловски ја има информацијата. Вечерва во Кралската академија на уметностите во Лондон, неофицијално за специјални гости, ќе биде отворена изложбата под наслов «Византија 330-1453», на која до 22 март 2009 година ќе бидат презентирани преку 300 експонати од голем број збирки од Европа и Соединетите Американски држави. Официјалното отворање на изложбата е на 25 октомври, а покрај една од главните атракции на оваа изложба, 40 икони од манастирот Света Катарина на Синај, таму се изложени и 8 икони од нашата земја од сталната поставка на галеријата на икони во Охрид. Се работи за икони од почетокот и средината на 14. век, од периодот на така наречената ренесанса на палеолозите. Една мала пикантност би сакал овде, може би да кажам, тоа е што за прв пат на исто место ќе бидат изложени литиската икона Богородица Психосострија и Благовештение и уште една охридска литиска икона, која за жал денес се наоѓа во Народниот музеј во Белград, а која своевремено во 1933 година му била подарена на кралот Александар. Ова е уште едно признание за нашата земја, која располага со огромно културно наследство, уште повеќе заради тоа што се работи за голема изложба посветена на византиската уметност, што по цели 50 години се отвора во Велика Британија.